Здраво, ова е 366-тото издание на Видеологија со Златко Ѓелевски, дигитален краток осврт за актуелни филмски остварувања, односно спонтана критичка анализа која е збир на први впечатоци илустрирани со подвижни слики. На денешниот репертоар е Ла Косина од Алонсо Руис Паласиос, во кој станува збор за случувањата во кујната во ресторанот The Grill, непосредно пред почетокот на гужвата од нарачки, за време на ручек, додека менеджментот се обидува да открие кој ги има украдено исчезнатите пари од касата. Таму се вкрстуваат бројни животи на мигрантите кои пристигнале во Њујорк со цел да загризат од големото јаболко пред да сватат дека тоа е скапан. Мигрантите се именители во филмот кои исто така се и носители на разнообразноста во делото, бидејќи секој од нив си понесува багаж на искуства и погледи на свет кои се разликува од другите, создавајќи плодно земјиште за раѓање на спонтан ропот, несогласување кое ќе води кон конфликтни ситуации со краткотрајни изблици, за кои нема време да еруптираат, затоа што секоја секунда потрошена на расправија, наместо готвење, значи дека би се успорил процесот на испорака на храната. Филмот е во постојана спрега помеѓу тривиализирањето на работниот ден, хиперстилизирањето со внесувањето на магичниот реализам и неговите елементи, наспроти наметнатата хиерархиска сегрегација, каде раководните очекуваат да нема застој во испораката на нарачките, односно машината да биде подмачкана во секој миг од денот. Приодот на режисерот Алонсо е на место, бидејќи има поминато стотици сати во ресторанската кујна и најпрвен замислил да ја закотви конфликтната поставеност на ликовите на театарска пиеса, па низ деривативен процес да дојде до филмската адаптација во која ќе се обиде лимитацијата на една локација да ја искористи во своја полза и од театарска сцена да направи филмска замдана, не се од помош униформите на келнерките на Риги. Во тој еден работен ден ќе воочиме плејада на емоции со кои се распролаат ликовите, каде дури и питорескна може да стане повремената преписка и дискредитација со помош на меѓусебните навреди на готвачите во затишето пред ентропијата, но треба да се согледа дека во индустриската кујна нема место за душата на единката. Притисокот на продуктивноста и испораката станува евидентно дека е на прво место, бидејќи капитализмот бара сервилност и занемарува човечност, со наклонност да ја елиминира емпатијата за полукративен профит, а како нуспродукт на алчноста настанува надворешниот притисок со нормите во кујната кој раѓа злоба и неслога, што севкупниот персонал е под постојана пресија за отказ и депортирање. Консеквентно се наметнува и злоупотребата на моќта, експлоатацијата и омаловажувањето, кое ќе создаде нееднаквост и роди револт и презир помеѓу готвачките редови. Кога во овој воспоставен поредок нетрпеливите келнерки ќе посегнат по послужената храна, се раѓа непремостивото незадоволство кај готвачите и системот се струполува во филмското крешендо. Се што не треба да се случи, се случува, комодитетот на хармонијата е приклештен и уништен, одредот завршува да пука пријателски оган. Гледаме дивергентен свет, составен од готвачи од сите страни на планетата, што овозможува да се создаде една танцова кореографија во широките планови, но нема доволно време за запознавање и проникнување на карактерите и нивните фрустрации, иако се издвојуваат непоколебливиот Педро, глумен од Раул Брионес, кој е темпирана бомба и се обидува да ја врати љубовта од бремената келнерка Јулија, глумена од Руни Мара. Тука се крие и подмолниот менаџер Луис, додека пак гледачите навлегуваат во кујната со помош на ново вработената Естела, глумена од Ана Диас, која, за да биде очудувањето поголемо, не ни знае англиски јазик. Насреде сите перипетии во кои се вовлечени, во тој густеж, односно вртлок од емоции, за да се биде истраен, потребно е некој што ќе бодри, односно помошник, со разбирање, какви ги има се помалку помеѓу готвачите, затоа што без помош се станува лесно жртвено јагне во номенклатурата на готвачкото јадро, што за некого е рутина во пеколното окно. Ова е филм за готвење во кој не е во фокус храната што се прави, туку кој ја приготвува. Иако, ако идеја превира со децении во главата на Алонсо, периодот во кој се појавува
Филмот коинцидираше со брано на филмови кои тематизираат готвачи и притисоците со кои се соочуваат во кујната, односно доаѓа на опашината на овој случаен тренд започнат од Chef, Burnt, Boiling Point, The Menu, Hunger, Taste of Things, What You Wish For, Umami, потоа сериите Јулија и The Bear, каде не е во преден план готвачкото совршенство, туку предизвиците да работи кујната подмачкано со разноврсните завртки и навртки во неа. Знам дека самите сакате да си откриете филмови или да ви говорам за популарни филмови, но целта на видеологија е да се истакне квалитетот во филмската уметност, без разлика дали е делото вредно за напоменување насреде конверзација со вашите пријатели. Сметам дека овој филм е деликатес кој неправедно беше занемарен помеѓу трендот на напоменатите извикани филмови и не треба да го пропуштите неговото вкусување. Јибран Суат, монтажерот на вибрантниот танцов I'm No Longer Here, на најдобар можен начин ја пролонгираше тензијата која ќе водеше до неизбежната експлозија, кога ќе преврие драматуршкото тенџере во катарзата. Него обвинувам што има премногу ликови кои се борат да дојдат до збор во какофонијата, но потребна е работна сила ако треба да се подготват илјадници порции на гостите. Ентропијата се доловува и низ долг кадар во кујната, исто како што се постигнува и со пробудување на лик швајцарско сирење на истиот, но ништо не може да го оправда непотребното екстензивно време траење на делото. Оркестрациите на композиторот Томас Бареиро се придружени од хорови, додека пак си поигрува со електронски бранувања во сцените во кои треба да има некакво сплотување, каде дополнително очудување предизвикуваат краутерските осцилации, што значи дека наменски создава и звучен простор кој го краси дисбалансираниот однос на ликовите во него. На еден начин звучи джез композицијата кога кујната е во затише пред бурата, а сосема поразлично кога темпото ќе го диктираат испечатените нарачки. Кинематограферот Хуан Пабло Рамирес од претходните филмови кои сум ги гледал дека и кадрил како Baby Ruby, Barbaros Mexico и I Carry You With Me не ме фасцинирал, но во сосема поразлично светло гледам во овој филм, каде се има докажано што умее со целосен арсенал. Кадрите кои неговите колеги би ги снимале на рака, тој ги реализира со стабилизирана камера и дозволува ликовите во нив да се френетични, додека тој се тркала помеѓу нив, во овој црно-бел свет со себе наметнат колоритен акцент за дополнително да се истакнат именителите на магичниот реализам и кадарот стане поекспресионистички, заробувајќи ги ликовите во клаустрофобичниот 1:33 наспроти 1 аспект, снимајќи ми го еден од моите најомилено кадрирани филмови за оваа година. Мексиканскиот режисер Алонсо Руис Паласиос, иако ја започна својата кариера во Мексико Сити, почна да се инволвира и во театар во Лондон за време на неговите студии по глума, па денес пишува и за театар и за филм. Првиот негов краток филм со кој ја привлече светската јавност е воедно и филм кој е директно поврзан со неговиот последен, односно Кафе, Параисо од 2008 година, во кој за прв пат го долови тајфунот кој се создава во кујната, о која додека готвачот се подготвува да го даде неговиот отказ, се надева дека ќе ја добие и љубовта од келнерката, прикажан на Требека. Уште еден краток филм режира од 2010 година, The Subards Last Song, филм рекапитулација на разочарувањата и кажите на пациент на смртна постела, награден на Монтереј. Како што доликува, првиот долг филм е ахроматска coming of age приказна, Guerreros, каде младото момче го испраќа неговата мајка да живее со постариот брат затоа што не може да се справи со него, кој беше награден на Берлинале, Ерусалим, EFI, Сан Себастијан и Трибек. Во 2016 година се врати на кратката форма за Green, да ни направи еден пресек од животот на обезбедувањето кое ги транспортира милионите пред да настане промената во неговиот живот. Кон крајот на 10-тите години на овој век режираше и епизоди од сериите Hero on Earth, Narcos, Mexico, Vida, а во 2018 година го режираше вториот долг филм со кој го открив како режисер Мусео, во соработка со Гайл Гарсија Бернал, кој организира грабеж на музеј и обид за продажба на експонатите од културното наследство, кој беше награден со сребрена мечка за најдобро сценарио на Берлинале.
Неговиот предпоследен филм е документарниот потвата Cop Movie од 2021 година, во кој двајца актери се приклучуваат на постоечки полицајци кои се обидуваат да ги имитираат на нивното работно место, кој беше награден на Берлинале. На малиот екран режираше епизоди од актуелните ТВ серии Outer Range и Andor. Алонсо, колку и да се обидува да вметне автобиографски засеци од реалноста, не може да избегне од потребата за зачинување на истата со магични именители, за да не ја пресликува реалноста, туку да ја пресоздава во високо естетизиран облик, каде се е возможно. Не може да се занемари фактот дека забележуваме плејада на нафрлени ликови, кои тешко дека ќе ви значат нешто по гледањето на филмот, кога на The Bear и Boiling Point им беа потребни засебни епизоди за да се запознаеме со нив. Факт е дека има набиен конфликт, но не може да се рече дека има доволно место за сите ликови во кадар, за да ги прифатиме дека се целовити и дистинктивни, за да застанат на сопствени нозе. Повеќе од потребни се за да настане ука-бука, но дали ќе ви биде грижа дали архетипите од различна националност утре имаат леп да јадат, тоа тешко. Филмот имаше својата премиера на Берлинале, каде беше еден од малкуте филмови на Алонсо кои не се наградени на фестивалот, а беше награден на помалите фестивали во Хавана, Филаделфија, Стокхолм, иако беше прикажан и на Требека, New Horizons, Пекинг, BFI, Цирих, Чикаго, EFI, Монклер. Вила го дистрибуира во киносалите, а Муби на платформите каде што и му е местото на ова дело. Неодминлив ураган од емоции ќе ги затекне готвачите во њујоршкиот ресторан, кои се надеваат дека ќе вкусат недофатливиот американски сон, прехранувајќи се со неговите трошки низ годините, не баре недостижна зелка поставена пред лабораториски зајак да го мотивира на работа, на труд, подмачкувајќи ја капиталистичката машина, во која неслогата може да доведе до застој. Ако морам да го еволуирам, тогаш лако сина, од мене има 4 од 5. Доколку ви се допадна 366-тото издание на дигиталната архива Видеологија, лекувајте го видеото, споделете го и следете во каналот. Последете и по останатите рецензии на виртуелната полица. Ви благодарам за вниманието. Поздрав!